Јавната дискусија е дел од серијата на дискусии кои што е организирана со цел промоција на студија на случај на тема „Сивата зона помеѓу традицијата и правата на децата“, со цел да се актуализира прашањето на детски бракови во Република Македонија, посебно во ромските средини, проблем кој што во последно време сѐ повеќе се зголемува и сѐ почеста е појавата на малолетници под 18 години кои што склучиле брачна или вонбрачна заедница и на тој начин се повредува правото на нивното образование, здравје, родовата еднаквост. Врз основа на ова се препорачуваат и промени, вели Несиме Салиовска. Секогаш викаме институција, институција, меѓутоа, родителите ги спомнавте на крај, меѓутоа, родителите се битен сегмент и важен. Не само институцијата, често пати викаме и го осудуваме полнолетното лице кој го завел малолетното лице и кривична пријава против полнолетното лице. Меѓутоа, не поднасаме кривична пријава за родителите. Секој родител е одговорен, треба да биде одговорен родител и до крај да ги исполнува своите родителски права и должности спрема малолетното лице. Социјалниот работник ја истакна нивната можност или неможност за издавање на социјална потврда, дали може или не може да склучи брак. Притоа, таа истакна дека Центарот за социјални работи не дава потврда за склучување на брак, туку Центарот може да издаде потврда во која ќе гласи дека со малолетното лице е работено советодавно во однос што значи склучување на брак, за ризиците и последиците во однос на нивниот правилен психофизички развој. Предлагаме хармонизација на одредени закони кои што можат да влијаат на ваквиот број. Првиот предлог се однесува на кривичниот законик, односно во член 197 предлагаме да се зголеми возрасната граница од 16 на 18 години за лицата кои што дозволиле или живеат во вонбрачна заедница со лица помали од 18 години, со што ќе се санкционира истото тоа лице и тоа ќе даде јасен сигнал и јасна порака до останатата, нели, поширока јавност дека истото е кривично дело и не смее да се повторува. Вториот предлог е во делот на Законот за семејство, каде што всушност треба да обезбедиме дека исклучокот за склучување на брачна заедница на лица со полни 16 години треба да биде исклучок практикуван во пракса и каде мислењето од здравствена установа и Центар за социјални работи за склучување на вакви брачни заедници треба да биде строго контролирано, а не по автоматизам дадено на секое лице кое што побарало. Ова е пета од планираните шест дискусии во месец октомври, поддржани од Канцеларијата на УНИЦЕФ во Скопје.